Скопје повторно меѓу 10 најзагадени градови во светот. На седмо место со индекс на загаденост од 165, веднаш по Сараево, Пекинг и Катманду. Загадувањето е проблем кој треба да го решаваме сите, не само Министерството за животна средина, смета Шукова. Доколку имаме предвид дека според анализите, домаќинствата кои се греат на дрва се оние кои најмногу загадуваат, најважно е да се подигне свеста кај граѓаните. Ние не можеме во првиотните домови да влегуваме и да вршиме инспекцијата. Додуше не го прави Министерството, го прави Државниот инспекторат. Можеме да даваме препораки, да повикуваме на совест кај граѓаните да не се пали се останато покрај дрвата. Дрвата во принцип сме го правеле овој разговор, нели, дали се суви или се мокри, има влијание. Меѓутоа поголемо влијание има бидејќи се додава пластика, се горат гуми, се горат отпадни масла. И додека нештата се оставаат на совеста на граѓаните за еколошка одговорност, дискутабилно е дали има доволен број инспектори на ниво на цела држава и дали има потреба да се менува законот за истите да имаат пристап во домовите на граѓаните. Според Стојковски, важно е кога се говори за одговорност да се имаат предвид и општинските инспектори и улогата на градоначалниците во справувањето со загадениот воздух. Државниот инспекторат, како и многу други институции, кубори со инспектори. Во моментот имаме околу 23 инспектори, од кои 18 се за животна средина. Надолежностите се поделени сега за сега. Тоа е двотретински закон и околу делот на надлежностите треба, нели, во собрание да се промени законот. Ние пред некаде година дена на барање на владата дадовме мислење кој Државен инспекторат за животна средина, кој што го поддржа и Министерството за животна средина, да имаме единствен инспекцијски систем за животна средина на целата територија на државата, како би се, нели, би се понела одговорноста за загаднување на животна средина. Додека надлежните институции си ја префрлаат топката чија е одговорноста за загадувањето, најновиот податок на Меѓународната агенција за истражување на ракот при Светската здравствена организација говори дека до 2050 година ќе има за 77% повеќе заболени од рак. Најголемите виновници се тутунот, алкохолот и дебелината, додека загадувањето на воздухот е се уште главниот ризик фактор од животната средина.